вечерва во 18:40. Ако ми го вртиш грбот и покрај тоа што тебе те одбрав пред мојата сограѓанка, ете тогаш сосема ќе го изгубиш јигит, миличка моја. Ова е нашето ново засолниште. Само наше. Нам не припаѓа. А зошто да не ми веруваш? Што имаш да изгубиш? Знаеш ли, Нур, ке ми платиш за секоја капка солза на мојот син, душо моја. Од разочарување во разочарување, од пад во пад, цело време така. Што менува тоа, а? Баш да видиме што би направила госпогица Фикрет. Не пропуштајте ја. Новата епизода од најдобрата серија. Ја сега покрај моите две тетки, ако замислам, желба ќе се оствари. Ај, душо моја, ќе те изедам. Мислам дека знам каква желба ќе замислиш. Двете тетки да се сакаат, така ли? Не, не е тоа. Не се откажувам. Јарен. Вечерва, 18:40. Седи таму, седи.